Во моментов во нашата редакција само што пристигна сообщение од Сдруженијето на ветерани од битката кај Херонеа, кои им изразуваат подршка на нивните наследници од Граганското движење за одбрана на Македонија. Во сообщението се вели: «Ние, воините од битката кај Херонеа, сакаме да изразиме нашата подршка на владата и на незините напори да се справи и да излезе накрај со странските сценарија. Таа мора, исто како и ние атињаните, да ги совлада сите што имаат и што сакаат да ја разневитат Македонија преку нивните платеници во земјава», се вели во нивното сообщение. И ветераните од битката кај Херонеа сметаат дека само избори на 5 јуни се решение за кризата и своевидно референдумско изјаснување за тоа дали е подобро Македонија да биде разнебитена од странски или од домашни сили. Изразувајќи им подршка на нашите браќа од ГДОМ, порачуваме дека не смееме да дозволиме тоа да го прават странци, туку ако се разнебитува, Македонија да биде разнебитена од македонска, а не од платеничка рака, пишува во сообщението од Сдруженијето на ветерани од битката кај Херонеа.